Француско-германскиот нон-пејпер во фокусот на самитот ЕУ-Западен Балкан кој се одржува во Тиват. Според овој документ, Европската комисија треба да подготви предлози за олеснување на постепената интеграција на земјите кандидати во Европската унија, вклучително и привилегиран пристап до единствениот европски пазар врз основ на нивниот напредок во пристапните преговори и поцврсти врски со европските институции. Во него се наведува дека е потребно воведување дополнителни стимулации во процесот заснован на заслуги и постепено поедноставување на сегашната методологија, со цел да се овозможи побрза и подлабока интеграција врз основа на копенхашките критериуми. Франција и Германија предлагаат нов пристап ориентиран кон процесот, со што би се забрзало отворањето на сите релевантни преговарачки кластери кога тоа ќе го предложи Европската комисија. Премиерот Мицкоски имаше средба со германскиот канцелар Мерц, на кој било разговарано за овој документ. Ова се моменти кога практично Европската унија, односно Европскиот совет, јасно кажува дека процесот на проширување останува жив. Она што е наша задача како влада е да тој процес го зачуваме, да напредуваме, но истовремено достоинството да не го изгубиме, како што тоа беше пример во минатите децении кога станува збор за нашите македонски аспирации за членство во рамките на Европската унија. Бугарскиот премиер Румен Радев го повтори барањето за внесувањето на Бугарите во уставот како главен услов за членство на земјава во унијата. Bulgaria is ready to help any country applying for membership, especially our brothers from North Macedonia. We have been waiting for them to fulfill finally the negotiation framework. All of us, we have consensus from July 2024, and we have been waiting for them to finally amend the constitution and to write Bulgarians in their constitution. It is very simple. They need to do just this step to open the door for the negotiation process. Премиерот на Албанија Еди Рама смета дека полноправно членство, а не некакво партиципативно, е најдобрата и најкоректната опција за земјите од Западен Балкан. Full member in terms of what you can take for Europe, but right away full member in terms of what you give to Europe. Otherwise, it's like telling the kids, until you grow up, you stay with the neighbors. And then a kid get to know Russian gangster, another kid get fascinated by Chinese dolls, and then when they grow, they are not ready anymore to come to the parents. Претседателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен рече дека проширувањето се базира на заслуги, но дека процесот на проширување мора да се направи побрз и покредибилен. If the candidate country delivers on reform, it has to move forward in closing and opening chapters and clusters on its path forward towards the European Union. And the enlargement process has to be more visible. The candidate countries have to explain to their people the benefits of enlargement. Според најавите, лидерите од регионот и претставниците на Европската унија, покрај другото, ќе разговараат и за планот на раст, при што се очекува Европската унија повторно да ја потврди својата целосна поддршка за европската перспектива на регионот.